Ко загубија македонските ракометар ки не се посрамотија во дуелот со Црнагора, надпревар кој се играше во рамки на предпоследното коло од квалификациите за Европското првенство 2016 кое ќе се одржи во Шведска. 27-21 гласеше конечниот резултат, надпревар во кој црногорките успеа да се одлепат во последната четвртина од надпреварот и да ја запишат четвртата победа што им носи лидерска позиција во групата на едно коло пред крајот на квалификациите. Како што спомнавме, по пет одиграни надпревари Црна Гора е на врвот во оваа група со 8 бодови пред Хрватска и Словенија кои имаат 6, додека Македонија се наоѓа на последното место без бодови. Квалификацискиот циклус за Европското првенство 2016 завршува на 5 јуни, кога Македонија ќе гостува во Риека против репрезентацијата на Хрватска.